Од крајот на јули и почетокот на август претстои нов топлотен удар, на кој крајот не може да му се предвиди, велат метеоролозите. Почнувајќи веќе од денешниот, може да се каже, ден, имаме постепено затоплување. Нашето подрачје ќе биде под таа топла воздушна маса од југ, односно од северните делови на Африка и ќе се задржи, па речиси наредните десетина дена. Колку високи температури не очекуваат? Постепен пораст, значи, на температурата ќе имаме, со температури дневни кои ќе бидат до 39-тиот степен највисок. Еве, понеделник очекуваме да е најтопол ден, кога максималната температура на југоистокот од Републикава, Гевгелиско-Дојранскиот регион, во Демир Капија, очекуваме да го достигне 40-тиот степен. Причината за ова е афричкиот антициклон кој ќе зафати поголем дел од Европа. Најчесто овие топли бранови од југ ги зафаќаат јужните делови, Балканскиот полуостров, југоисточна Европа. За граѓаните важат препораките кои досега се упатуваат, а кои посебно се однесуваат на деца, бремени жени и хронично болните. Внесувањето редовно вода, избегнувањето директно сонце и да не се излегува без особена потреба во периодот од 11 до 17 часот.